Добар ден, почитувани гледачи. Добриот и јак имунитет е основа за добро здравје, но во различни периоди од животот на различна возраст се разбира од различни причини и под влијание на многобројни фактори, некогаш имунитетот знае да падне, да биде ослабнат, па тогаш организмот е изложен на најразлични здравствени проблеми. Кога станува збор за повозрасната популација, некаде по 50-та година најчесто, како кожни проблеми или проблем кој што може да се јави како резултат на пад на имунитетот, е појавата на херпес зостер. За симптомите, клиничката слика, причините, лекувањето, третманот и зошто е важно доколку почувствувате некој од симптомите за кои ќе слушнете во денешната визита, веднаш треба да побарате лекарска помош за да се избегнат натамошните и дополнителни компликации кои најчесто се јавуваат кај повозрасната популација. За сето ова денеска во визита разговараме со доктор Дејан Филипович, специјалист дерматовенеролог од Здравствен дом Скопје, поликлиника Бит Пазар. Добар ден, доктор Дејан, и добре ни дојдовте. Добар ден и добро ве најдов. Така. Херпес зостер, веројатно честа патологија, велиме кај повозрасната популација, и затоа на почеток, еве на оние на кои може би не име јасен терминот или првпат може би и слушаат, што е и какво вирусно заболување? Така, честопати херпес зостерот го мешаат со херпес симплекс, дека е многу слична инфекција, дека е истото, меѓутоа воопшто не е истото. Иако херпес зостерот и херпес симплексот спаѓаат во иста фамилија на вируси, односно хуман херпес вирус или фамилија на херпес вириде, сепак тоа е многу различен поим. Самата оваа фамилија, значи хуман херпес вирусите, е составена од 8 вируси, подвируси, меѓу кои, нели тука е хуман херпес симплекс вирусот, потоа варичела зостер вирусот, кој е предизвикувач, ќе напоменеме, нели, освен на херпес зостерот и на варичелата, оно, односно, народски кажа, новчата сипаница, крупна сипаница, потоа цитомегаловирусот, Епштајн-Бар вирусот, потоа некои потешки проблематики како Капоши синдром и така натаму, и така натаму, меѓутоа да не навлегуваме премногу. Всушност, херпес зостерот, односно варичела зостер вирусот, е предизвикувач на херпес зостер. Херпес зостерот сам по себе е акутно инфективно вирусно заболување кое настанува како рецидив на кај луѓе кои веќе прележале варичела или овча сипаница. Што всушност тоа значи? Значи кога која прележуваме во детството. Јасно. Најчесто во детството, меѓутоа да има примери што и во поодминати години, нели, со потешка клиничка слика, со потешки симптоми, меѓутоа најчесто родителите од децата свои, така, ако не ја прележале во детската возраст, да, затоа така. Во денешно време практикуваме и намерно да ги заразиме децата, да, нели, за да го прележат во помлада возраст, да прележат варичела. Меѓутоа, со самото прегажување на варичелата, вирусот, делот вирусот, се притајува за некој од нервите или нервните ганглии, без разлика дали во ребетот, во мозокот или слично, и таму може да стои, да притаен со години. Така да, под дејство на некој од ризик факторите кои ги напоменеме подоцна, може да се реактивира и да предизвика херпес зостер. Херпес зостерот сам по себе не е заразен, што е многу битно, нели, да се знае, за да фатиме херпес зостер. Меѓутоа, доколку немаме прележано варичела, затоа што истиот предизвикувач, доколку сме во контакт со човек со херпес зостер, може да фатиме варичела или овча сипаница. Аха, тоа е она преносливото, така? Да, односно може овча сипаница, да, може би дете во близина на својот дедо или баба, така, кој што го имаат сега херпес зостерот, да добие овчи сипаници, или пак човек на повозрасен? Без разлика, да, без разлика на годините, така, може да доби овче сипаница, доколку нема прележано. Так. Да, тоа е затоа што со варичелата знаеме дека познато е, нели, се стекнува имунитет за цел живот. Меѓутоа, зостарот може да се јави неколку пати во текот на животот. Е многу често заболување, фаќа може би 20% од литературата што пишува од вкупната популација, што е навистина импозантна бројка, и е многу чест. Обично опфаќа еден дерматом. Дерматом представува регија на телото што е офатена од еден спинален нерв, подоцна, и околу тоа повеќе ќе објасниме. И најчесто се јавува кај повозрасните луѓе, кај оние кај што те клетошниот имунитет е намален. Меѓутоа, нели, не изостануваат и оние младите лица. Во литературата е докажано научно дека почесто се јавува зостер кај лица кои имаат прележано варичело, односно овча сипаница, до двомесечна возраст. Што лично, од моја искуство, искрено бидам,
и не е некоја пракса. Значи, намерно прашувам кога имате прележено варичела, нели кај пациентите со зостри. Така, како информација ви е важна и значајна. Така, меѓуто еве да веруваме на светската литература. Така, да. Некогаш напишаното, не дека не соодветствува со она во пракса, ама праксата, велиме, многу пореално ни ја прикажува состојбата. Да, дефинитивно, бар според мене. Така, да. Се јавува, може да се јави и кај помладите. Меѓутоа, најчесто, како што рековте, од 50-та година. Па најчесто од 50-та година нагоре, затоа што тоа е таа група на луѓе што има имунитетот намален, сепак е децата кај помладите имунитетот е нели секогаш појак. Така, и повозрастните имаат и одредени други здравствени проблеми, така? Веројатно, да. Посебно оние со хронични болести кои што долготрајно се борат со нешто. На некој начин. Значи, можеме да се надоврземе веќе и на причините и на ризик факторите. Секако. Значи, освен оној, морам да напоменам, физички и емоционален стрес. Значи, не само оној класичен стрес, емоции и слично, меѓутоа и физичкиот стрес, значи напор на работа. И тоа може да биде фактор за предизвикување на зостр. Меѓутоа, тука се исто така и разни долготрајни терапии со кортикостероиди, потоа со цитостатици, нели кај оние тумори, ракови, кај оние сериозни болести, да не навлегуваме. Потоа кај нели обичен паднат имунитет, настинка хронична некоја пневмонија и слично. Потоа кај хронични болести, малигни заболувања, и така натаму, и така натаму, значи, се што е почесто кај нели повозрастните. Сепак, не ги изоставаме и овие помладите дека може да фатат херпес зостер, меѓутоа, нели кај постарата популација е многу почесто. Многу е побитно да се каже дека онаа болка која се јавува кај херпес зостерот е многу погасно да перзистира, односно да трае кај повозрастните над 50 години, што на вистина представува еден голем проблем. Болка, мислите, и во моментот до кога веќе ќе го имаат херпесот или по излекувањето и да остане да обстојува? При самото излекување, значи пред појава на оние симптомите, правите симптоми на херпес зостер, се јавува... Воопшто и да се помисли така, пред да се направат и испитувањата. Така, така. Значи, се јавува едно печење, пецкање, болка, како некој да ве буде со игла, нели народски кажано, што може да биде голем проблем и за диагностичарот, нели и за пациентот, затоа што честопати знаеме овие промени, да ги помешаме со, да речеме, миокардијална болка, да речеме, некој инфаркт или слично. Затоа што најчесто зостарот... На кои делови од телото, така? Така, ги зафаќа, не ги рековме, дерматомите, најчесто интеркостално, тоа е тука, например, околу ребрата. Ке објаснам подоцна, постојат повеќе типови на зостар со различни локации, меѓутоа најчесто се јавува, нели, интеркостално, баш каде што е срцето, да речеме, ако е од лева страна, што може да предизвика симптоми на некој инфаркт. Нели, ние нормално не знаеме тој момент кога ќе почне нешто да не стиска, да не боцка, па не фаќа паника, па настануваат уште толку проблеми. Потоа може да биде слично со некоја абдоминална болка, со плеврит, така да е многу тешко да се дефинира првите неколку дена. Меѓутоа, тоа се само 4-5 дена, кои му предходат на оној карактеристичен херпетиформен исип, по кој дефинитивно може да познаеме без, значи, никакви лабораторији и тестови, може да дознаеме, нели, со анамнеза, со искусно дерматолошко око, што викаме ние, за која болка станува збор. Така. Чувствително ли е самото место каде што ќе се појави херпесот, нели, од како ќе поминат тие неколку дена, нели, кога ги чувствуваат пациентите и тие симптоми? Може ли некогаш и со главоболка, со покачена температура, може. Чешање, жарење, печење и ред други симптоми, за да можат да препознаат, па да не чекаат таквата болка, нели, така, ем да ги измачува, затоа што станува збор за мощна, интензивна, непријатна и силна болка? Навистина. Дефинитивно за мощна, интензивна. Баш како што рековте, убаво кажавте, значи, освен печење, жарење, знае да се јават такви симптоми и честопати пациентите никој не помислува на херпес зостер, па дури ни самите лекари. Најчесто одат прво на интернист да се проверат, нели, за срце, права стрес или ехо да се направи на органите, така, сплашејќи се дека бубрегот ги боли или нешто друго, бидејќи така, може и на тоа место. Дефинитивно, кај мене кога доаѓаат,
доаѓаат со резултати, веќе од направено ехо, баш да, како што кажавте, веќе од проверка на интернистот, специјалистички прегледи, каде што немаат никакви други симптоми, и автоматски нели тоа оди во корисна дијагноза за херпес остер, и мене лично ми многу полесно тогаш да донесам заклучок. Да. Зборуваме за пред да се појави оној исип кој е многу специфичен и препознатлив. А всушност се состои од везикули или пликови, кои што се херпетиформно паралелно наредени во линии, што еднаш кога ќе се види зостар, ќе се знае нели за цел живот дека тоа е зостар кога ќе видиме. Тие везикули подосна пукаат, меѓутоа се многу сензитивни, самото место е многу сензитивно, осетливо, преосетливо, да. Дури нели доколку како што реков најчесто во 90% од случаите се јавува на ребрата, честопати не можеме да спиеме на таа страна, се вртиме, се пре, што подосна представува проблем, затоа што нели со избегнувањето па со извртување па добиваме некои други болки. Така, си барате место или положба каде што нели тоа место нема да го допирате. Так. Така да. Так. Јака силна интензивна болка, ама се случува луѓе некако да ја издржуваат, да ја трпат, да ја смируваат повремено па да изгубат некогаш и неколку денови, а можеле порано да дојдат да направат преглед без разлика за... каде, нели, велите, дали кај матичниот лекар или пак ќе дојдат веднаш на дерматолог, така ќе се направи некоја проценка. Так. Честопати болката е индивидуална. Значи, нели, прагот на толеранција кај различни да издржи, луѓе, е различно, да. Сега јас морам да бидам нели на средина. Да. Некад кога ќе каже некој пациент некогаш страшна болка, тој не мора да значи дека е толку страшна. Некој каже нема болка, а веројатно е многу поголема него. Така да прагот на толеранција е различен. Мораме нели со сите да бидеме исто. Меѓутоа, јас лично сум имал случај кај што навистина завршувале пациенти во сред ног со брза помош, со оние инекции, со аналгетици, со анестетици за умирување, затоа што стварно болката е неподносливо. Сега да не испадне да ги уплашиме пациентите дека стално е така, тоа е поретко, во поретки случај. И може би и различно кај секого се манифестира. Дефинитивно, така? Дефинитивно, да. Самиот херпес има и повеќе стази, фази и нели се јавува во различни на различни начини и во различни етапи кај луѓето. Така да може да биде и во многу лесна форма, поминува без никакви симптоми, само со едно благо чешање, пецкање, жарење, боцкање, што многу полесно може да ги пребродиме симптомите. Рековте, споменавте и температурата. Да, честопати и висока температура знае да се јави, меѓутоа не е некој симптом што стално се јавува, па так, не може да го земеме како таков. Оние везикули што ги напоменав претходно, пликови, подоцна поминуваат во красти. Значи, ние не треба да го пипкаме, да го чешаме, затоа што со самото гребење на пликовите, знаеме, плик е полн со вода, со сериозна течност. Доколку го пукнеме, може многу лесно да настане инфекција. Ме разбирате, значи ние нема веднаш да го заштитиме, да го дезинфицираме и слично, така да без разлика и да нели од кошулата, од маицата, од блузата, од прашини, од ово, до нам може да настане инфекција. Па потоа треба да лекуваме инфекцијата, па самиот зостар, значи ни се одолго влекува работата. Така, така, малку не потешко да и подолготрено ќе оди, така. Така, не треба да се пипа самиот зостар, колку и да иритира местото, само топли облоги, значи за самиот зостар влијаат топла температура. Сега во време, обично во зима почесто се јавува, меѓутоа и сега овој период е многу чест ради она промена на имунитет. Меѓутоа бар времето е топло, па не мора нели да влагаме во топли простори каде што би им одговарало на зостар. Самите везикули поминуваат во едни красти, лушпи кои подосна се лупат и кога ќе паднат останува една хиперпигментација, односно потемнување на кожата на самата локализација на првичната, така каде што се појавил зостарот. Така да, меѓутоа тоа е најмал проблем. Најголем проблем е она постневралгична, постхерпетична невралгија што се јавува за време и по завршување на зостарот, која може да трае и со месеци до години. Затоа ќе напоменеме подоцна во заврши процесот на лекување со терапијата со све, така така. Так. Терапијата, видете, терапијата е систематска, значи одиме по лекуваме
една терапија е за промените кожни, друга терапија е за болката. Значи, а така, а можеме ли, бидејќи веќе имаме гледачи на линија терапијата, а и уште еднаш само ќе подспомнеме начинот на испитувањето и дијагнозата, доколку нели како рековте, ќе дојде пациент кога веќе очигледно е дека се појавил излегол на површина херпесот, така знаете за што станува збор, ама дополнително веројатно треба и други испитувања кај оние кај кои можеби во моментот не може да се процени. Постојат и други испитувања, тоа се цанковиот тест, титар антитела, биопсија, она земање на парче кожа, што сепак не е избор од прва рака, затоа што малце е непријатно и по самиот пациент може да остане лузничка, што понатаму нема нели естетски убаво да изгледа. Сепак гледаме ние прво да го да ја дадеме дијагнозата нели според сите овие други работи кои ги набројавме предходно, па на крајот доколку нели се сомневаме, а не сме сигурни, одиме со овие испитувања како што се исто кај херпес симплексот на пример. Меѓутоа после онаа болка, после оние 4-5 дена првични, по појавата на онаа класична херпетиформна клиничка слика, можеме многу лесно да уочиме, да увидиме дека станува збор за херпес остар. Како што реков, кога еднаш ќе видиме херпес остар, друг пат кога ќе видиме, ќе знаеме веднаш зашто станува збор. Да ги слушнеме сега и гледачите и нивните прашања. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ве слушаме. Сакам јас да прашам врска со херпес зостар. Баш херпес, баш во моментот сега го имам. И бевна кожна ми препишаат ацикловир, апчиња, маст, неуробион и една течност. И ама како што кажува докторот, немам болки. Малку топло ладно има во почетокот, меѓутоа сега е добро. Да, има впликови. Ама сега ги нема. И не е толку изразено. Некако што кажува докторот дека од левата страна на срцето, туку на челото, од левата страна, носот и на устата, значи под носот. Аха, на горната усна, така? Предпоставувам. Да, на горната усна и многу ме болеше во почетокот цела лева страна од главата. Значи, окото, главата, па до грлото. Значи, таа, само левата страна. А така, дополнително треба, да, ама сега е, ја примам терапијата, мислам дека веќе се губи. Нема чешење, нешто, нема болки. Имам 49 години. А колку време вие е ваквата состојба од како првично веќе ви се појави, па нели отидовте на лекар? Мислам дека има едно 10 дена. 10 дена, али мислам дека веќе се губи. Да, сати кора под носот кај устата, тоа само падна. Готово. Мислам дека веќе нема ништо, се губи. Меѓутоа уште терапијата ја примам. Така, добро. И ќе ја примите нели докрај, како што е кажано. Ви благодариме за јавувањето. Така. На устата, на челото. Да, и благодарам на господијата. Баш убаво прашање. Баш и околу тоа сакав да кажам повеќе. Веројатно не чула добро господијата. Јас реков најчесто се јавува на ребрата од левата страна, беше работата околу така ради таа миокардијална болка, па затоа напоменав таму. Инаку самиот зостар може да се јави во било кој дерматом. Значи може да се јави било каде на телото. Господијата кај конкретно кај неа станува збор за оној офталмичен херпес, кој е една од потешките форми, која го фаќа петиот краниален нерв, кој е поделен на неколку гранки, нели офталмичен, мандибуларен, максиларен, без разлика која гранка е зафатена, станува збор за офталмичен херпес. Честопати матичните лекари ги праќаат кај очните лекари, кај офталмолозите, овие пациенти, меѓутоа они не ги препраќаат на нас кожните, нели кога станува спор за херпес. Овој херпес се јавува на лицето, баш како што кажа господијата, и е малце по специфичен. Терапијата е малце потешка, односно веројатно ја даде на многу добра терапија. Господијата рече 49 години, што не е многу нели стара, односно имунитетот верувам дека е доста силен, па веројатно и затоа. Многу чувствува и подобрувањето, само така. Затоа и го чувствува подобрувањето, затоа што без разлика за кој вирус знаеме дека не постои лек. Кога се да речеме да е за бактериска инфекција, даваме антибиотик, све е средено, гледаме на кој не е резистентно и поминува. Меѓутоа кога се работи за вирус, даваме суплементи природни без разлика постојат и антивиротици, имуномодулатори кои делуваат
и го јачаат имунитетот, потоа самиот имунитет ствара антитела кои се борат нели против вирусот и самиот организам, односно имун систем се бори против истуркување на оваа проблематика, односно на овој вирус. Така да веројатно кај господјата станува збор за офталмичен херпес. Тоа реков, постојат повеќе форми на херпес. Постои една форма на херпес која е многу атипична, односно херпес зостер сине херпете, каде што симптомите, односно она кожна клиничка слика, оние везикули се изоставени, постои само болката. Тука е многу тешко да се надворешно ништо не се појавува, не се гледа, така не се гледа воопшто, значи само болката е присутна и тука нели настанува хаос. Не знаеме за што се работи, што е, нели како што набројав, миокардијални болки, абдоминални плевритиси и слично, додека нели уочиме на крај, меѓутоа мораме диференцијално диагностички да знаеме дека може да станува збор за и за зостер. Затоа рековме болката е навистина проблем, особено она што се јавува постхерпетична болка која трае и по заминувањето на кожните промени што се јавуваат. Така да. Добар ден и за следниот гледач, повелете ве слушаме и вас. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Едно прашање до докторот. Ми се покажува некој црвенила на раците, а мислам без болки, известно време така ми стоа црвени и после се губат. Ако ќе се ударам на нога, надоле ми се пошируваат базове како поширени вени, како крт некоје. И така постепено ми се губат и тие. Ова веројатно ќе биде малку како информации што ни ги даде гледачката. Така, веројатно. Така, дополнително ако треба и нешто да прашате за да добиеме малку подобра слика, ама се уште сте на линија, така? Да, да, на линија сум. Да. Сте биле ли на лекар, дерматолог за да се види зашто да, станува збор? Да, сум била. И што ви е препорачано? Тоа ми е препорачано, ми викаат слаба ти е кожата и оттом малце старост, вика вијата. И јас не знам самото што е работата. Али кој ќе му се удрам на нога, имате има 10 сантени надоле, ником ми потекува крварење, како крварење да добивам. Так, добро. Ви благодариме за јавувањето. Благодарам за прашањето. Веројатно ќе треба и на друго место да се оди, така? Дефинитивно, да. Прво би препорачал да дојде нели во поликлиника Битпазар ке мене како би детално би ја прегледал господјата, меѓутоа воопшто не станува збор за херпес зостар, јас колку што разбрав, станува збор за сосема друга. Или никаков вкужен проблем, веројатно може би нешто има, тоа и проблем со циркулација и други проблеми што многу подетално да би требало да се испита, се направат други испитувања, Доплер и слично, така да сепак не би можел лака да одговорам, би требало нели да дојде господјата. А зостер дефинитивно не, ако тоа интересираше нели, пошто е тоа денешното тема. Но оставаме простор гледачите и за друг проблем, нели? Нема проблем, јас колку можам ќе одговорам, меѓутоа сепак да добијат препорака и совет, да го слушнеме и следниот гледач. Добар ден и за вас. Повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав до вас, до докторот и до емисијата. Едно прашање. Дариме. Се појави едно црвенило на табаните, значи кај што газеме на ногата, на табаните, на двете нози. Дали е тоа дерматолошко или нешто друго, да прашам на докторот. Овај црвенилото со осеќање внатрешно печење, значи жарење, на осеќат болка. И сега дали е тоа кожно или е некоја друга работа? Проверивме шеќери, проверивме сите работи. Остана уште дерматолог да прашаме. Значи, црвенило на табаните, не на петата, значи на табаните напред. И жарење, печење, болка. Ете на, тоа. На двете нози или на едната? На двете, на двете нози. На двете. А се гледа црвенило од озола на ногата. Ето, тоа е прашање. Добро, добро. Совет и препорака ќе добиете веднаш и рече гледачот дека
проверили, направиле некои испитување и проверки, така, ама сега е на ред да се оди на дерматолог, така? Прв избор е дерматолог за оваа работа, чим на кожата нешто има. Ама и добро е што е и шеќерот проверен и други некои. Добро е во секој случај, да, со самите резултати нека дојдат слободно во поликлиника Битпазар, веројатно станува збор за некој тип на екзема. Имаме зборувано кај вас во емисија, убаво објаснивме тогаш, веројатно е некоја екзематична промена, меѓутоа нели може да биде и оние габични инфекции, не знам, тинеа педис или кандидијаза, што дава такво печење и болка во стопалата, ради прекумерно потење и слично. Не знам професијата на господинот, доколку се нели оние професии каде што се користат оние safety boots или кондури, големи, топли, подолготрајност, така да сепак треба да се земе еден приз да се провери дали е габична инфекција, дали е кандидијаза, нели, доколку не е, онда тоа оди во корист на екзематични промени, па да се види кој тип на екзема, па да се лекува поната. Да, бидејќи сега може би првично црвенилото или пак некогаш ние ќе видиме нешто, ама докрај не гледаме каква друга симптоматологија да има или дали некакво задебелување или нешто друго, ама е незгоден дел кај што мораме да стоиме, да одиме, да се движиме, па не знаеме дали од ова црвенило после нешто може друго да се. Така, најубаво е во дерматологијата затоа што се може да видиме. Тоа е предност така е нас. Меѓутоа, од друга страна пак сите дерматози постојат 200.000 да не претарам, меѓутоа се многу слични една на друга и мораме правилно да знаеме да баратаме нели како би детерминирале точно за која дерматоза станува збор. Меѓутоа без разлика за која дијагноза станува збор, би го советувал господинот кога е во можност, кога е дома, да оди во папучи и нели во отворени обувки, каде што нели би можела ногата да дише без разлика дали станува збор за габично или за екзематично воспаление. И најбрзо што може, нели, односно веднаш да се јави како би било спроведена терапија, дерматолог, така, да. За да помине попуст. Так. И уште еден гледач ќе вклучиме да го слушнеме и неговото прашање. Добар ден и за вас, повелете. Добар ден. Добар ден. Само да го намалите тонот на телевизорот, ако може. Добар ден. Ке можеме така полесно и подобро да се слушнеме. Се јавувам од Струмички села. Ве слушате? Ве слушаме, да. Е, мене ми се појавија ваму на градите бемка. Ме разбирате? И после на рамото и на грбот почнаа да ме чешат. И бев на дерматолог, и ми ги гореа. И сега падна, ја мажав со овај некој течност. И сега падна, немам ништо. Тоа е опасно ли како е? Добро, ви благодариме за јавувањето. Препораката ќе биде дека чим се одстраниле, така, доброто е направено, значи, така? Чим се, како што рече, ми ги гореа господинот, веројатно тука е употребена криотерапија. Тоа е терапија со течен назад. Таа се употребува најчесто кај брадавици, кои може да бидат вирусни, оние папиломи или веруки, па се до оние актинични и себоројични кератози што се јавуваат зависно од сонце и кај постари луѓе. Се не знам кај господинот точно за која проблематика станува збор, меѓутоа чим се горени со криотерапија и чим се отстранети, онда е нема простор веќе да се плаши, така? За паника. Да. Само би советувал нели доколку се на лицето и главата, пошто не кажа точно каде се, да се користи она крема со заштитен фактор. Денес имаме и крема. Мислам дека рече во пределот тука на градите, ама не сум сигурна така, да значи, не чиме на деколтето на оние фотоекспонирани регии, без разлика раце, деколте, лице, да се користи фотозаштита, ПСК фактор, па се имаме и стотка фактор. Обавезно половина час пред излегување на сонце, затоа што сонцето сега, иако мислиме дека не е страшно, е повторно е јако, а и штитно во секој случај, нели, да. Така да се заштити како нели не би се јавиле повторно овие промени, па да треба повторно да се интервенира. Така, да. Откако веќе ќе се диагностицира и навреме ќе се дојде на лекар, се избегнуваат, предпоставувам, поголеми компликации кои најчесто кај повозрасните може да се јават и веднаш се почнува со соодветната терапија. Како што рековте, во зависност од тоа за каква состојба станува збор, така си има и што ќе се применува како лекување. Па дефинитивно, значи, најпрвин почнуваме со лекување на оние кожни промени. Меѓутоа, како што реков, тие не се најголем проблем. Честопати кај зостарот се јавува мешана соматска и невропатска болка, односно болка која е од оштетување на нервите.
Ние мораме најголемо внимание да обележиме на болката, затоа што кога доаѓаат пациенти со херпес зостер, прво што велате, доктор, имам страшни болки. Они не викаат имам промен, имам пликови, имам црвени или имам чешење. Викаат имам страшни болки. Значи, мораме да размислуваме прво на тоа, затоа што сето тоа влијае пред се на сонот, на оној комодитет што го имаме во денот. Сонот е нели најбитната работа, доколку пациентот не може нели да има убав и мирен сон, станува нервозен, да. Се чеша се, така да многу е погасно да одиме по симптоматика, да лекуваме, па нели од најбитното па да посредното што е, нели, меѓутоа сепак за све треба да обрнеме внимание. Затоа терапијата, болката нели мора да се контролира. Затоа терапијата се состои од антивирусна, од локална терапија, потоа од анестетици, аналгетици. Меѓутоа тука мора многу да се пази, затоа што честопати луѓето знаат да бидат алергични на доста, сега не можам нели да ги спомнувам имињата на лековите, ама честопати постојат оние аналгетици кои самите пациенти не ги поднесуваат, па може да направиме некоја алергија. Значи мораме да бидеме многу предпазливи со взимањето на аналгетици. Најбитна работа е витаминот Б, затоа што самиот херпес зостер, самата инфекција вирусна го зафаќа нервот. Сеа тоа не значи дека представува психичка болка, нели за нерви кога зборуваме, па треба пиеме диазепам и слично. Меѓутоа, ѕидот на нервите го оштетува. Затоа мораме да ги земаме сите Б витамини од B1 до B15, затоа што знаеме дека Б витаминот е нешто што ја регенерира, го регенерира ѕидот на нервите, како и липоичната киселина, што придонесуваат за побрзо опоравување. Нели. Значи покрај онаа терапија со лековите потребно и дополнително внесување на додатоци и суплементи, така како и суплементи на Б витамини. Да, исто така суплементи за зголемување на имунитетот, што паднате имунитетот мора да се подкрени, така да. И да не е долго паднат, и да е нели врз основ на стрес, како што рековме, физички и психички, сепак мораме да работиме на имунитетот и да го појачаме до еден степен каде што нели сам би направил тие антитела кои би се избориле против вирусот, против зостарот. Треба ли да се премачкуваат со течна пудра, како што во детството сме се мачкали така, на дворешно локално? Видете, течната пудра се користи најчесто за кесипаниците, меѓутоа таа не е лек. Таа е само моментално ладење, да нема чешење. Так, меѓутоа, кај зостарот никако течна пудра, затоа што после тоа знаеме она како ќе се закорави оно белото, па не може да го извадиме, па може да предизвика на тамошен проблем. Постои еден раствор еозин, кој е црвен раствор и кој се става и кој намалува локалната болка и кој што многу ја подобрува, ги подобрува симптомите кај зостарот, нели покрај на друга терапија. Така, ова знаете го прашувам затоа што се и се што можеме да прочитаме, некаде пишува вака, некаде пишува онака. Некогаш правиме пропуст, нема да си го прашаме лекарот, така што дополнително да правиме, туку едноставно од некоја препорака или совета можеме грешка да направиме. Видете, не е грешка да се стави течна пудра, не е ништо страшно, меѓутоа сепак постои нешто подобро, па зашто тогаш би користеле течна пудра? Првата госпоѓа што се јави спомена ацикловир. Сега тоа е генерално, нели генерика, можеме да ја спомнеме. Ацикловирот моментално на нашиот пазар, оној локално за мачкање, е многу дефицитарен или не го произведуваат. Искрено не знам зошто. Меѓутоа постои едно лабело со ацикловир, па така да тоа го препишуваме моментално покрај оној ацикловир кој го даваме за пиење, односно перорална терапија. Тоа, у принцип, би било тоа. Меѓутоа, морам да напоменам дека терапија од изборни и антидепресивната терапија, која што можеме да даеме веднаш кај оние потешки зостари. За да смири, така? За да ја смири целата ситуација, затоа што веќе починјеме да добиваме паника, анксиозност, нервоза, така да мораме и тие симптоми да ги регулираме како не ги би имале подобрување на овие првични. Така, да. Кога ќе се појави херпес зостерот, треба ли да бидат загрижени пациентите? Зошто ми се јави? Што значи ова? Што ќе значи понатаму? Може ли повторно, откако и фазата на излекување ќе помине? Рековте, да, болката или осетливоста на местото може да продолжи повторно при некоја слична ситуација да се појави херпес зостер. Кај најтешките зостери. Меѓутоа, сепак тоа е кај луѓе кои имаат, нели, како што реков, и други проблематики, здравствени проблеми, каде што се користат цитостатици и слично, долги кортикостероидни терапии и така натаму. Знае да се јават болки и
со години по заминувањето на херпесот, меѓутоа не е тоа толку често, нели, сепак. Да. Меѓутоа херпесот знае да се јави 2 до 3 пати во текот на животот. Сега може и еднаш, може и 5 пати, да. Нели, не можеме да најдеме некој просек. Така да треба да се спремни луѓето дека, нели, меѓутоа не е причина дека ако еднаш се јави зостар, па ете готово може да се јави пак. Така, така, значи нема некое правило. Единствено, ќе поработат малку повеќе на имунитетот, нема многу така. Да, физички активни треба да бидат луѓето на тие години, ама не до исцрпување, така, не да работат од утро до мрак, така и тешка физичка работа, така. Бидејќи тоа истоштува, така, па на тој начин си го зголемуваме ризикот, си го зголемуваат ризикот, така, од појава на така, ваку нешто. Така, и многу е битно да напоменам, се ние лекарите, лесно ние да кажеме, нели во пракса е многу потешко да го намалиме стресот, без разлика, како што реков, психички и физички, затоа што стресот знае да избие, без разлика, некогаш знае да избие на косопас, нели оние познати елопеции, знае да избие на зостар, знае да избие на многу проблематики, сега да не навлегувам, па, би рекол дека некогаш како избие и на зостар, па и не е толку страшно. Кога лекарите ќе го најдат решението за стресот, тогаш ние, како пациенти, ќе го применуваме тоа. Дефинитивно. Ама тоа кој зне. Дефинитивно. Дали ќе се случи? При крајот сме на емисијата како превенција, так. Да работиме на имунитетот, да го чуваме нашето здравје, за да го избегнеме ваквото нешто или има и плюс нешто додат? Пред се, значи, имунитетот дефинитивно главна работа. Не само за зостарот, нели, како што напоменавме. Меѓутоа, јас морам да напоменам дека кај постои вакцинација за варичела зостар вирус. Со таа вакцина, која се користи во САД уште од 95-та година, значи во Соединените Американски држави, е постигнат успех од 90% за намалување воопшто на фаќање варичела, нели автоматски и на зостар, и 97% намалување на оние потешки симптоми кај варичелата, што знаат да се јават кај луѓе кои имаат нели овчаст и паница во поодминатите години. Кај деца овчата сипаница може да помине асимптоматски со неколку пликчиња по тело без никаква температура, што се вика на нога. Секогаш поминат, многу лесно поминува. И многу лесно за една недела и да нема ништо. Да. Меѓутоа, кај повозрастните, особено над, да речеме се, од 30, 35, 50, да не зборувам, симптомите се многу потешки и автоматски клиничката слика е многу потешка и за лекување, и за поднесување. Така, и таа овчаст и паница не само на дворешно, туку и внатрешно на органите, така? Дефинитивно, може да дефинитивно. Може да се, кај повозрастните да, и почесто да, да. И автоматски и затоа со мака го поминуваат сето тоа со поволените така, така, затоа реков, некогаш намерно и родителите ги заразуваат, односно ги пуштаат децата во контакт со други дечиња што се соваричела, како не ги биа прележале на време. Знаеме дека за морбили има вакцина, иако се сега, да не навлегувам, имаше некоја епидемија што мисле дека е морбили, па не излезе. Меѓутоа, морам да напоменам, за варичела зостар вирусот постои вакцина, која се уште нема во Македонија. Меѓутоа, лично сум информиран од Центарот за јавно здравје, од Републичкиот завод и од Министерот, дека се прават напори да се донесе оваа вакцина и се надевам дека во најскоро време ќе има и ќе биде на оној редовен календар за вакцинирање кај сите дечиња, затоа што може да се дава кај дечиња уште после 12 месечна возраст, што е многу добро. А особено кај може да се даде ревакцина кај возрастните што се над 50, како за да го избегнат ризикот да од појавата на зостар. Што е многу практично нешто и мислам дека би било многу добро во најскоро можен период да се донесе. Така. Ви благодарам што ни бевте денеска гости. Ви благодарам на поканата. Така.